Кривичниот суд го одби барањето како неосновано за укинување на мерката притвор на Катица Јанева и со тоа се прифати барањето на шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција Вилма Рускоска од пред два дена за продолжување на притворот. Со ваквата одлука Јанева останува во притвор во шутка уште нови 30 дена. Деновиве нејзината адвокатка Ирена Фрчковска во изјава за ТВ21 рече дека целта поради која изречена мерката притвор може да се исполни со други поблаги мерки и дека се отпаднати основите за определување мерка притвор, бидејќи Јанева веќе нема статус на специјален јавен обвинител. Во сообштението од Кривичен се наведува дека до судија на претходна постапка кој постапува по предлог на одбраната на Катица Јанева за укинување на мерката притвор и определување гаранција, денеска е доставено негативно мислење. По разгледување и ценење на предлогот и мислењето на надлежното обвинителство, судија на претходна постапка донесе решение со кое предлогот за укинување на мерката притвор со одредена гаранција се отфрла како недозволен, а предлогот за определување мерки за предпазливо се одбива како неоснован. Инаку кај Рускоска, која го води случајот рекет, цели 2,5 часа исказ даваше Агапи Дика, председателка на собранието на невладината организација Меѓународен сојуз на Боки 13. Таа не сакаше да зборува пред камерите и на прашањата одговараше Кусо. Рече дека не знае каде се парите кои бизнисмените ги уплакале на невладината организација. А може ли да кажете каде завршиле тие пари што бизнисмените ги уплакале? Не знаете ни вие? Сега да ќе покажа. За што сведочевте вие? Знаете ли дека Јовановски врши криминални действија? Во организиран криминал денеска повторно беше повикан и бизнисменот Зоран Азманов, кој даде дополнение на претходниот исказ. Тој Боки 13 го нарече несреќен случај. Азманов пред неполна година најави дека ќе поднесе кривична пријава против Боки 13, кој според неговите тврдења му барал рекет од 50.000 евра за да не ја имитува емисијата Инсайдер и дека наводно за него имал документи од финансова полиција и САО. Се работи за еден несреќен случај, Бојан Јовановски е таков како што си го знаете самите. Навистина направи голема штета во државата. Значи во телефонски позив, кога му се јави, му викам, како можеш ти таква најава да правиш за емисијата, од каде имаш ти такви сознанија дека јас сум градежната мафија и дека кога јас никогаш во животот немам работено ниту еден бизнис од државата. Нема една фактура од мене према државата и обратно. Вика, не се секира, јас имам информации од финансова полиција и од специјалното јавно обвинителство, ги имам сите документи. Предходно уште рано изутрина во обвинителството за организиран криминал исказ даде и продавачката на луксузен салон на брендот Пиер Карден, поради сомнение дека наводно Боки 13 токму оттаму купувал облека, но и мебел.